здраво и добри дојде во ексклузив. Наистина ми е многу драго што ја прифати поканата да зборуваш за твојата голема љубов, тој од бојката и воедно за твојот приватен живот. Како си? Добро, супер. Ви благодарам на поканата што ми се јавивте да зборувам за ексклузив. Голема чест ми е и задоволство. И ви благодарам што ја посетивте еве кампот, тренинзите на презентацијата на Македонија. Најпрво што би требало еден новинар да каже, тоа честитки за тоа што успеавте за прв пат во историјата на македонската одбојка да влеземе во Европско првенство и тамо да ги браниме боите на Македонија. Да, ви благодарам многу, ви благодарам како што кажуваш, ова беше сон на многу генерација, а еден од најголемите сонови на сите нас одбојкари, кои што иако имаме титули по нели странските надпреварувања, кај што играме во нашите лиги во Италија, во Шпанија, во Грција, во Бугарија, Александар Ляфтов, така да ова представуваше една круна на оваа генерација, ова представуваше еден сон и може би уште не сме свесни, јас уште им кажувам дека уште не сме свесни дека ова што го направивме. Меѓутоа, на Европското првенство на 12 септември, кој ќе започне, ќе бидеме свесни и ќе знаеме дека сме во кремот на одбојката. Колку е тешка твојата позиција како капитен на македонската репрезентација? Па не е лесна. Бога ми не е лесна. Јас сум тој ключ помеѓу федерацијата и играчите, помеѓу тренерот и играчите, така да понекогаш сум стварно во незавидна ситуација. Меѓутоа, многу сум благодарен на моите соиграчи кои што сваќаат дека ми е тешко, сваќаат дека понекогаш мора да бидам строг, груб, мора да бидам и понекогаш и лош на јазик, меѓутоа тие тоа добро го одработуваат, ме поштуваат и јас сум им многу благодарен за тоа. Како е сега со релација Јапонија, односно јапонскиот клуб Осака и каков е генерално животот таму? Па таму животот е интересен. Доста е интересен и се работи за тотално различна култура за разлика од овде, бидејќи јас одиграв 3 сезони од 4 таму, веќе се навикнав. Меѓутоа она што најтешко ми паѓа е дека денот започнува многу рано. Таму денот започнува уште 6:37, каде што имаме доручок, па одиме потоа на една шетња околу да се ослободиме, да истегнеме, одиме на тренинг, па имаме ручек и тој период помеѓу првиот тренинг и вториот е многу краток. Например, тренинг започнуваме од 9:30, а веќе во 2:30 сме на вториот тренинг. Значи од 9:30 до 12, буквално јадеш многу малку, поспиваш 45 минути и повторно си во сала. Тешко е, бидејќи оваа година бев сам, мојата сопруга се породи со Марија, мојата керка, така да цело време бев сам и сам е стварно тешко. Многу е тешко, бидејќи тие се дружолюбиви луѓе, меѓутоа после тренингот кога завршува, веќе секој си е слободен, нема дружби, што ја сакам да кажам, малку се подиви. Меѓутоа се една многу искрена, многу убава нација која што јас се сакам и стварно имав прекрасни 3 години таму. Толку чекаше да бидеш присутен тука да се породи Марија, меѓутоа некако тоа се случи кога ти беше отсутен. Да, тоа се случи точно на 28 октомври во автобусот кога јас се враќав по утакмицата, значи по утакмицата и знаете, јапонците после утакмиците спијат. И мене ми се јави мајка ми која што ми покажа на WhatsApp. Еве ја керката се породи Данче. Данче е сопругата, Марија е керка ми. Се породи, вика Данче со Марија, вика видија на WhatsApp и тоа беше за мене неизмерна радост. И што ви кажувам за ова, да ви споменам дека ја одма реков, ајде вечерва, кај сакате во Осака, кој сакате клуб, да идеме да прославиме. И на крајот завршив јас сам во 4 зида да славам за керка ми. Очекуваше керкичка или синче? Сега нова имаш улога во твојот живот. Како се носиш со истата? Па сум под притисок, мора да признам дека сум под притисок. Многу ми фали. Ми фали бидејќи јас колку 6 месеци, 7 месеци ја видов само на 15-20 дена, не ја видов воопшто, сега кога дојдов бев нешто месец дена со неа, па еве повторно сме разделени. Многу ми фали, се наоѓам под притисок, знаете, имате милион прашања како со воспитување, каде со живење, со која школа, па дали е се во ред со нејзиниот раст, еве со вакцини, педијатри, ортопеди, све дали ќе биде ок. Меѓутоа фала му на Бога сега, за сега е се ок, нонстоп сум во консултација со жена ми, со мајка ми, со баба ми, и така да ова представува нова улога која што за сега сум под притисок, меѓутоа се надевам дека текот на времето ќе спадне притисокот. Сега ти играш нели и за Јапонија и тие моменти кога твоето семејство е тука, особено знаеме дека спортистите си ги носат своите семејства со нив. Дали тоа е твојот идеален план? Да, дефинитивно. Септември по Европското првенство, кога ќе заврши Европското првенство, веќе имаме карта за тројца и одиме кај што ќе бидам следната година. Можеш ли да ни откриеш кој е првиот збор што го кажува твојата кирикичка? Мислам дека е баба, баба. Да, имам клип баш пушти сопругата пред 2-3 дена. Баба, баба. Така е, тоа е првиот збор.
Никола, ти благодарам многу што одвои време и што зборуваше за ексклузив. Ти посакуваме многу успеси со целиот тим во натамошните надпривари што ги имате со македонската одбојкарска репрезентација и да те видиме повторно со убави вести кај нас. Ви благодарам многу, беше чест и задоволство. Продолжите да не подржувате и се надевам дека се гледаме наскоро пак. Hvala.